Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во денешното видео ви го представуваме преубавиот христијански храм, манастирот Света Богородица Пречиста. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Патуваме низ преубавите предели на Западна Македонија, возејќи по тесен планински пат и минувајќи низ преубава недопрена природа. Манастирите представуваат историско, верско и културно богатство на Македонија. Средновековни христијански центри, чувари на македонската православна вера, свети места кои израча со својата духовност низ времето и представуваат неми сведоци на нашето културно наследство. Седум века стар манастир, средновековно училиште, црковен скрипториум, скривалиште на многу комити. Надалеку познатиот манастир Света Богородица Пречиста. Манастирот бил изграден во дамнешната 1316 година. Изграден е во времето уште пред доаѓањето на османлиите на македонско тло. Се наоѓа во непосредна близина на Кичево, изграден на рамно плато на падините на планината Цоцан, на надморска височина од 920 метри, од каде како на дланка се гледа Кичевијата и околните планински венци. Низ својата многовековна историја, манастирот Света Богородица Пречиста бил 3 пати пален и уништуван. Сегашната црква датира од 1850 година, а на новиот величествен храм работеле мијачките мајстори од тајфата на Дичо Зограф. Самата црква има една купола и импресивни големи ѕидови. Ѕидовите се изградени од делкан камен, варовник и бигор. Црквата е поставена во средишниот дел на манастирскиот круг и од сите страни е опколена со конаци кои заштитнички ја обкружуваат црквата. Првите пишани документи за манастирот датираат од 16 век во документи сочувани во светогорските манастири. Прекрасни конаци со автентична македонска архитектура и со неизбежни дрвени елементи. Еден од конаците датира уште од 18 век, но подоцна е обновен. Навистина прекрасно уреден двор, со зеленило и цвеќиња кои грижливо ги одржуваат калугерките. Во рамките на манастирскиот комплекс, припиена на јужните ѕидови на црквата Пресвета Богородица, се наоѓа малата манастирска црква посветена на Свети Никола. За местото на кое требало да се изгради манастирот постои легенда. Жителите на околните места ставиле икона да преноќи на местото каде сакале да градат, но утре дента иконата ја нашле преместена на друго место покрај еден извор. Ја вратиле на старото место, но ден потоа повторно се случило истото, иконата била преместена покрај изворот. Како Божји знак, мештаните одлучиле манастирот да биде изграден токму таму, на местото кај изворот. Во склоп на манастирот работи сувенирница, во која може секој посетител да купи прекрасен спомен направен од рацете на вредните калуѓерки. Меѓу производите се сретнуваат разни видови на чај, сладко и природен органски мед од улиштата на самиот манастир.
Во склоп на манастирот постоело и училиште во кое се подготвувале свештеници и учители за Кичевско, Дебарско, Охридско. Се мисли дека токму во овој манастир училе и Кирил Пејчиновиќ и Јоаким Крчовски. Вредно е да напоменеме дека црквата е поделена на два одделни дела, од кои едниот е христијански храм, а вториот сакрален простор е наменет за луѓето од нехристијанската религија, кои тука ги остваруваат своите религиозни потреби. Со тоа овој Божји храм е посветен на сите верници, без разлика на која вероисповест и припаѓаат. Да спомнеме дека манастирот одигрува огромна улога за време на Илинденското востание. Во него прибежиште наоѓале четите на локалните војводи. Монасите во тоа време имале активна и заштитничка улога кон македонските востаници. Денес манастирот Света Богородица Пречиста е женски манастир. Негов ден е 21 септември, односно Мала Богородица. Во чест на овој празник, вечерта на 20 септември во Света Богородица Пречиста се собира многу народ од сите страни на Македонија. Обкружен од сите страни со борова и дабова шума, обвиткан со зеленило, поставен високо на плато на планината Цоцан, со прекрасна гледка на околните планински масиви, женскиот манастир Света Богородица Пречиста представува вистинско место за посета. Посетете го 700 години стариот манастир, преубаво место за малку одмор и спокој, духовен мир и можност човек да погледне во богатото минато, во историјата, во духовноста и верата на македонскиот народ. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.